Vardarskiot i Istočniot planski region ќе формираат развојни технолошки паркови. Целта на овие технолошки паркови е да ги поттикнуваат компаниите што се ориентирани кон високи технологии, да ги развиваат стартап бизнисите и современото предприемништво. Истите ќе бидат лоцирани во близина на индустријските развојни зони. Градоначелниците на Велес и Кочани, заедно со ректорите на универзитетите Гоце Делчев и Свети Климент Охридски, потпишаа меморандум за соработка. За прв пат нешто вакво се работи во регионите во Македонија. Нашата замисла е да ги искористиме, односно меморандумот е за искористување на трансферирањето на знаењата на факултетите што се во нашата близина, етаблирани факултети, кои што ни ќе ви овозможат да нашите индустријски зони, кои што едната е во Велес, едната е во Кочани, ги добијат овие центри. Сметаме дека оно искуство кое што го имаме од Европа, ќе го пренесеме и кај нас, и дека на една четвртина од територијата на Република Македонија, ние ќе направиме технолошки паркови, ќе ги примениме иновациите кои што се нудат и ќе овозможиме формирање на мали и средни предпријатија, значи да го зголемиме бројот на вработени. Во технолошките паркови е предвидено поврзување и интензивна соработка помеѓу приватниот сектор и науката. Токму поради тоа, во целиот процес се вклучени и високообразовните институции. Се ова е во насока на зголемување на растот на извозот, кој пак ќе придонесе и за создавање нови работни места и повисок стандард. Нашето задоволство и исклучително со тоа што ќе можеме да дел од нашите интелектуални сили да ги вложиме во развојот на овие два исклучително значајни региони во светот. Веднаш започнавме со размена на мислења и искуства и веднаш се виде дека желни сме за соработка и сакаме да влеземе во еден ваков голем проект, значаен не само за овие региони, туку и за развојот на Република Македонија воопшто. Ние како универзитети за тоа сме основани, за тоа државата не плаќа. Значи, мора да генерираме знаење кое е употребливо. Само студенти што можат да пренесе знаење и професори што можат да пренесе знаење во тие технолошки зони кои што може да формираат нови компании на база на нивните иновации, значи отворање на реални работни места. Сето друго е нешто друго. Знаеме, разбирате, ние не треба да креираме знаење кое не е применливо никому. Значи, суштината е на овие идеи да креираме знаење кое е примелливо за младите, за да младите може да имаат знаење, да бидат слободни граѓани. Во следниот период ќе се изработи физибилити студија за формирање на технолошките паркови во Источниот и Вардарскиот регион. Во целиот процес ќе биде вклучено и Министерството за локална самоуправа.